Овој проект беше во две фази. Првата фаза од 16 милиона денари, скоро 70% од цело Сопот го асфалтиравме и го реконструиравме во делот на водоворот, атмосферска канализација и канализационната мрежа. Ова е втора фаза со 3 милиона денара грант преку Светска банка, каде што долниот дел од селото комплетна реконструкција на водоворот. Така да цело село има веќе водоводна мрежа нова и атмосферска канализација. Исто така преку Светска банка околу 1500 метри квадратни се асфалтира и улицата пристапна до самото игралиште и до собликувалната фудбалски игралиште и во наредната фаза останува да сите овие прекопи што ги имаме сега и реконструкции подземни што се правиа да може да го врати во првобитна состојба со асфалтирање целокупното место кај што ја ископано. Сопот морам да потенцирам дека со првата реконструкција и со оваа реконструкција доби некаде на околу 30% намалување на загубите на водата од јавното предприятие Комунарци. Тоа е евидентно, една висока бројка, каде што имало малку не повеќе потреба од реконструкција, меѓутоа и со атмосферска канализација веќе оние поплави кои ги има во одредени места во село Сопот ги немаат и атмосферска канализација функционира без хора.